Рекорден број прекршоци за само еден ден. Се казнуваат и возачите на електрични тротинети. Во рамки на засилените сообраќајни контроли на патиштата низ земјава, полициските службеници од сите сектори за внатрешни работи во текот на вчерашниот ден евидентирале вкупно 698 платни налози по основ на разни прекршоци од Законот за безбедност на сообраќајот на патиштата, а по помала мера и по основ на Законот за возила. По основ на одредбите од Законот за безбедност на сообраќајот на патиштата, најмногу прекршоци има за неправилно паркирање, санкционирани дури 197 лица. На второ место се прекршоци за брзо возење, дури 182 прекршока. На трето место се лицата кои возеле без возачка дозвола, дури 64 учесника, а на четврто и петто возилата кои не носеле појас, лицата кои користеле мобилен телефон при управување на возило и возачите на мотоцикли кои не носеле заштитен шлем. Дополнително евидентирани се шест случаи на минување на црвено светло, а изречени се и 46 прекршочни платни налози за возачите на електрични тротинети, за сторени сообраќајни прекршоци и се соочени со законски предвидени глоби, додека па од сообраќај се отстранети и осумина возачи заради управување на возило со прекумерно количество алкохол. Согласно пак Законот за возила, вчера беа изречени и четири прекршоци по основ на технички неисправни возила и 11 по основ на возила кои што не биле регистрирани. Сообраќајните контроли продолжуваат и во наредните денови и понатаму од Министерството за внатрешни работи апелираат до сите учесници во сообраќајот да ги почитуваат сообраќајните правила и прописи, сѐ со цел заеднички да се придонесе за побезбедни патишта.